Господине Панчо Милинов, вие навистина сте многу конкурентен со Костадин Костадинов како портпарол на СДСМ. Значи, на секој наш амандман, посебно на амандман на опозициските пратеници од тиквашијата, имате одредени забелешки. Прво, на почетокот викате дека не е наместо предлогот, затоа што не се доставени предлозите до Државно претпријатие за патишта од страна на колешките Павлинче Стојанова и Весна Пенова. После викате добар е предлогот за да се анимира. Значи, работата на пратениците е да бараат пари од владата. Од што? Од буџетот. Имал посебен буџет државни патишта или не знам кој. Ако имаат посебен буџет, нека обезбедат средства да се реализира тој проект. Требало да биде четири ленти, пет ленти. Не им е случаен предлогот, туку наменски ги бараат овие средства. Зошто? Затоа што се пратеници, затоа што некој побарал од нив. Ако не ги побараат тие средства, да, се согласувам дека се малку средства, меѓутоа ако се малку, видоизменет може да дојде од Министерството за финансии и да речат: „Нема да дадеме 7 милиони денари, ќе дадеме 77 милиони денари.“ Ако сакаме вистина да го реализираме тоа. И после сите напади на опозициските пратеници, вие викате: „Ќе го поддржам предлогот.“ Како сега ќе го поддржите ако се малку пари, ако не се доволни, ако е згрешена адресата до која што треба да се обратат? Затоа би ве замолил да барем пробате да се воздржите, да она што иде како предлог од пратениците, посебно од тиквашијата, не го омаловажувате и не го коментирате. Се согласувам дека опфаќа и делот затоа што патот е Неготино Кавадарци и место ви е да се јавите тука, ама јавете се и поддржете го предлогот на колегите пратеници. Ја прифаќам примедбата, благодарам.